Kako regionalna komora, Pristupanska ta komora na, kako regionalna kancelarija na opština Prilep, Pristupanska ta komora na Republika Makedonija, osnovna ta zadaća je naша predise da ги застапуваме интересите на членките на комората и на стопанството воопшто. Имено, во континуитет разговараме со целото стопанство кој што се тие најактуелните теми кои што предизвикуваат одредени обструкции или па проблеми на кои што истите мора да работиме. Една од клучната точка во овие моменти е недостаток на потенцијална работна сила. До пред еден извесен временски период разговаравме на темата на недостаток на соодветна креирана работна, едуцирана или истренирана работна сила, меѓутоа сега станува збор за недостаток на работна сила воопшто. Нажалост, ситуацијата не е ништо подобра ни во регионот. Пред еден извесен временски период бе во Босна, ситуацијата и таму е уште полоша, пола Албанија веќе и селена, Хрватска и самите ги знаете, последните информации укажуваат на тоа дека голем дел, поготово од младата популација, потенцијалната работна сила, го напушта регионот и оди во европските земји. Дефинитивно процесот на миграција ние не можеме да го забраниме или да го спречиме, меѓутоа мора да најдеме начин како на национално ниво, така и на регионално ниво, како да го амортизираме, се со цел да не направиме некој си економски негативен ефект на стопанството или на капиталот кој што во моментов го имаме во Прилеп конкретно и во нашата држава. Од тие причини, по иницијатива на комората, формирана е работна група составена од сите менеджери на човекови ресурси од стопанството од Прилеп, кој што работи на темата регулирање на овие проблеми и надминување на истите, на кои што точки нахнадно ке разговараме на денешната седница, а фактите се и показателите се малце застрашувачки. 538.000 популација е замината за последниот временски период. И еве конкретно во Конфиангел, доколку порано за апликација еден општи работник ни се јавуваја на секоја апликација 140 вработени, сега едва и се јавуваат 10 потенцијални потенцијална работна сила. Тоа укажува дека е редуциран бројот на работно способната популација.